Кисничи, почитуван пратеник Филимон Лала, почитувани директори Љупчо Јаневски и Никола Митровиќ Баве. Добродојдовте на прославата на Денот на балканските Египјани, 24 јуни. По повод денот, денес ја отвараме изложбата на фотографии насловена како „Животот и историските предизвици на заедницата на Египјаните“, како и настапот на Културно-уметничкото друштво „Пирамида“. На денешен ден, 1990 година, токму во овој дом на културата „Грегор Прличев“ се одржа основачкото собрание на првото општествено-политичко здружување на Египјаните на Балканот. За значењето на овој ден повеќе ќе се осврне професор доктор Рубин Земан, поранешен пратеник и почесен претседател на Сојузот на балканските Египјани. Почитувани пратенички, i nderuar ministër, i nderuar deputet, i nderuar kryetar, Lino, Arjani, s'është kërkush Arjani, ec këtu përpara. Arjan Lile, член на Комитетот за заедниците на Албанија, на малцинствата на Албанија, од име на Египчаните. Почитуван директоре, имам тука доста луѓе, после ќе заборавам, почитувани дами и господа. Прво се извинуваме, гледате ова невреме што се случи во Охрид, ги поремети многу работи. Планирано беше, нели, таму да одржиме изложбата, по интимна атмосфера, планирано беше да имаме и концерт на отворено, ама некако заслуга на советникот Бено и целата екипа на Египчаните кој беше во здружението. На брзина нешто да се направи, импровизирана работа, да колку-толку да можеме да доста го одбележиме овој настан. Особено ми е драго, имаме тука еден гостин од Египет, Ел Колаи, тој што е бизнисмен од Египет, во Македонија, голема чест тој што е тука денеска присутен. Овој ден е наистина многу значаен, бидејќи на овој ден, точно 1990 година, кој што спомна и Дориса, се случи основачкото собрание на првата општествена политичка организација на Египчаните на Балканот, тогаш беше на СФР Југославија. Имавме претставници тогаш и од Косово, и од Србија, од Македонија, од повеќе републики на поранешна Југославија. Јас тоа, за жал, не бев присутен, бев војник. Беше 1990 година војник, меѓутоа, баш денеска се присетивме, иако денеска е невреме, меѓутоа, ако малку се вратиме во символиката, семиотиката, 24 јуни во народната традиција е познато вртоло. Значи, сонцето најповеќе сјае во овој период, во овој ден, и, нели, преминуваме во пократки денови, односно кога доаѓа, нели, полека према зима. Значи, потоа тоа поврзано со соларниот символ, со Амон Ра, со сонцето и така натаму. Тогаш ништо нема, немаше етнолози, немаше археолози, немаше историчари, нели, за овој ден да се назначи. Меѓутоа, ете, судбината сакала да биде баш тој ден, нели, основачкото собрание на Египчаните на Балканот, на првата организација. Како и да е, денеска сме среќни, радосни, што пред се веќе подолго време имаме во Косово пратеници. Фридон Лала е актуелен пратеник во Косовски парламент, тука и господинот Фазле Столај, еден од поголемите интелектуалци, кој што, нели, сега е член на ДИК. Меѓутоа, го водеше тој целиот процес транспарентен, како да се изведе овој знакот, нели, емблемот на Египчаните, тој го водеше тој процес, нели, на транспарентен процес, имаше околу 37, 38 предлози, па конгресот во Улцин, што беше 2014, 2015, нели, се избра од 38 тој символ, што символизира, гледате, трите пирамиди од Гиза, сонцето на Атен и овие тврдини кои што се символ на Балканот, бидејќи во главном Египчаните секаде живеат во близина на калињата на, нели, на тврдините. Тука е знамето на Египет сегашното и имаме еден символ на фараонска круна. Така што тогаш се овој символ го доби мнозинство, да кажеме, со консензус, значи, со консензус за тоа се избркал го знак на балканските игри. Тука, за жал, ги немаме меѓу нас живите голем број на основачите на Движењето на египчаните, ќе ги погледнеме фотографии, слики од првите основачи, почнувајќи од Назми Арифи, Усни Земовски, Димитри Камбери, Раим Курто тука, Рамадан, не знам, не го гледам Рамадан, тој е жив, фала Богу. Ова, и другите, Мучарем Арифи ни е тука еден од основачите. Ова, Мунире Халили, Шабан Халили, така да не ги набројувам, голем број. За среќа, голема благодарност до директорот на архивот на Охрид, Никола Митровиќ Бабе, кој што разговаравме пред одреден период, дека навистина е потребна таа вся документација што е поврзана со заедницата на египчаните, да се даде јавно во архивот, да се предаде, дека секој истражувач, граѓанин има можност да ги гледа тие оригинални документи, нормално според законот што тече на Македонија за заштита на историската и архивската граѓа. Од денеска нешто предадовме во архивот, ќе предадеме уште документи што имаме. Молба до сите вас. Од денеска ќе каже после директорот дека ќе има посебно досие во архивот, каде што секој може да од било кој документ имате важен да се таму достави и полека се прави тој фонд. Разговаравме со Фазли по патот, таков фонд треба да се направи во Косово, во Албанија, и дека што повеќе имаме архивска граѓа по институциите на системот, тоа повеќе оставаме траги за нашето делување. Ова, да не должам многу, а иначе запорно станува, јас се потам, а иначе имаме и други да говорат. Сакам да ви честитам на сите празникот, 24 јуни, Ден на балканските египчани, и ќе дозволите малку на албански јазик за нашите гости од Албанија да ги поздравам. I nderuar zotni ministër së pari, deputet, zotni anëtar i Këshillit të Deputetëve në Shqipëri, zotni Rivelino Çuno, kryetari i partisë, dhe të gjithë mysafirët nga Kosova dhe Shqipëria që i kemi sot këtu prezent. Ju faleminderit së pari që erdhët këtu në Ohër, në qytetin ku u ngrit lëvizja e parë e organizuar. Ne kemi dokumenta dhe përpara 24 qershorit, në ditën që janë bërë organizime të ndryshme, por kjo ditë se këtë u bërë kuvendi i parë themelues, ku artikulohet shumë qartë identiteti egjiptian dhe kërkohen dhe kërkesa shoqërore politike. Dhe prandaj në kongresin e dytë që u mbajt i Unionit Ballkanik Egjiptian dhe pastaj u aprovua dhe në Kosovë, kjo ditë u aprovua si ditë egjiptiane e Ballkanit dhe shpresoj se e kemi festuar, do festojmë përsëri dhe do të zhvillojmë. Nesër kemi një ngjarje shumë të mirë në Berat, në Shqipëri, në mëngjes disa prej nesh shkojmë për në Berat. Në Kosovë është bërë shumë mirë, prandaj kësaj radhe ju lutëm të vijmë në këtë në Maqedoni, që pak të shohim këtu dhe egjiptianët, se në Kosovë kemi ministër, kemi deputeta, diçka që Kosova ka në një nivel shumë më të lartë në participimin e egjiptianëve në pushtetin qendror dhe lokal, dhe njerëzit të shohin, në vërtet se ja kemi një ministër, pastaj ministri ka shkuar këtu të bisedojë. Pra, këtu disa fotografia i shikoni që i prezantuam. Prej sot në arhivin e Ohrit i dhamë disa dokumente, do të vazhdojmë të japim dokumente, se dokumentet e duhet të jenë pak edhe publik, dhe duhet çdo hulumtues të hulumtojë. I dhamë periudhës 80 dhe 90, ajo periudhë i dhamë dokumentet i dhamë në arhivit. Po të vazhdojmë dhe më të gjithë të japim dokumenta, po dhe me Fazliun rrugës bisedonim se mirë është të bëhet e njëjta gjë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, sa më shumë dokumenta të jepen nëpër institucionet publike që të mundet të hulumtohet se egjiptianët e Ballkanit që kemi një realitet që duhet të më seriozisht të hulumtohet edhe në çështjet shkencore. Faleminderit shumë për që ardhët këtu në Ohër në Maqedoni. Со особена чест ја повикувам претседателката на Комитетот за односи меѓу заедниците, пратеничката Арбана Пашоли, да се обрати на собирот. Благодарам. Почитувани присутни, дами и господа, почитувани претставници на институции, почитувани гости, i nderuar ministër, kolegë deputetë, kryetar, anëtarë të Këshillit të Komuniteteve, почитувана колешке, почитуван господин Рубин Зема, мило ми е што денес сум тука за да го одбележиме заедно 24 јуни, Ден на балканските Египќани, и дозволете ми да ви честитам на сите претставници на заедницата на Египќаните во Република Северна Македонија, но и пошироко. Мене ми е мило што колку трае овој мандат во последните речиси 3 години, успешно сме соработувале со господинот Рубин Зема и во насока особено на не само претставување на барањата на заедницата на Египќаните, туку и авансирање на истите преку средбите организирани со Комитетот за односи меѓу заедниците. Јас доаѓам од Дебар и како што и Охрид, и Дебар е мултиетнички, мултирелигиозен град и мислам дека соживотот сме го научиле од нашите предци. Тоа не е нешто вештачко што некој треба да ни го наметне. Многу е важно меѓусебно да се почитуваме, да го почитуваме тоа што е различно, но истовремено да го славиме тоа што ни е слично. Се знае дека, и тоа го кажува искуството, но и историјата, дека почита и довербата, меѓусебната доверба е најздравата основа, не само за да ги надминуваме различностите, но исто така да се слушаме и да помогнеме меѓусебно да напредуваме. Јас би сакала тука да оставам простор и за другите гости, нормално, да ве поздрават. Се надевам дека овој ден ќе се слави низ генерациите уште многу, многу години и векови. Посакувам се најдобро за сите претставници на заедницата на Египќаните и се надевам многу скоро ќе бидете исто така вклучени и ќе бидете третирани како и сите други заедници кои се дел од Уставот на Република Северна Македонија. Ви благодарам.